Дезинсекцијата ќе се изведува утре во период од 22 до 5 часот наутро. Ново случај на неповолни временски услови, дожд, ветар. Дезинсекцијата ќе се одложи за нареден поволен ден, информираат од Центарот за јавно здравје Прилеп, кои се носители на акцијата за уништување на комарците. Дезинсекцијата ќе се спроведува од земја, односно со улова апаратура за ладно замаглување, поставено на пикап возило со предходница на друго возило, означено со ротациони светла. Со дезинсекцијата ќе бидат офатени сите населени места во општина Кривогаштани, но особено површини и место каде има стоечки води, како одводни канали, блата, мочуришта. За таа цел, Центарот за јавно здравје Прилеп ги предупредуваат основно пчеларите кои ги напасуваат пчелите на оваа територија во овој период кога ќе се изведува дезинсекцијата, да ги превземат сите необходни мерки за заштита на своите пчелни семејства со цел да се избегнат евентуални несакани последици, бидејќи, како што информираат оттаму, нема да ја преземат одговорноста при појава на несакани последици.